Најмалку пет фирми сакаат да го купат градскиот базен, тврдат извори за Телевизија Стар. Бројот на заинтересирани компании најверојатно ќе биде и поголем, зашто огласот за продажба е распишан денес. Според огласот, почетната цена за лицитација, според проценка на овластени проценители, е утврдена на нешто над 80.000 евра. Пазарната вредност на објектот изнесува скоро 5 милиони денари, и тоа 4 950 365 денари, и истата, согласно законот, претставува почетна цена за продажба на овај објект. Оној што на лицитацијата ќе понуди највисока цена и ќе го купи базенот, има обврска да ја купи и парцелата на која истиот е сместен. Недвижноста се наоѓа на градежна парцела со вкупна површина од 14.970 метри квадратни, а висината на 1 метар квадратен изнесува 1080 денари, согласно уредбата за висината и цената на градежното земјиште. Според проектот, на местото на штипскиот базен треба да се изгради современ спортско-рекреативен центар. Тениските терени ќе останат, ќе се реновираат, базенот ќе остане, ќе се реновира, ќе се направи и базен за деца, ќе се направи тобоган, воден тобоган, ќе се направи отворен шанк, ќе се направи едно ресторан со водена површина околу него. Јавното надавање е закажано за 8 март, а во меѓувреме општината започна со чистење на теренот. Очекувањата се дека за многу кратко време на овој простор ќе се изгради современ комплекс по сите европски теркови.